Катица Јанева практично призна дека СЈО го претворила во рекетарски бизнис и дека таму се сместени најголемите криминалци во држава, вклучително со Незе. Слушнавме дека знае и за други лица кои рекетираат во незино име, но Јанева одлучи да ги заштити и да не каже кои се тие. Практично уште еднаш покажува и докажува дека она е соучесник и она им дава поддршка на тие лица да рекетираат и да го вршат тој криминал. И практично е виновна за тоа. Дали бришењето пораки од апликација е причината поради која не е побаран и телефонот од Зоран Заев? И дали неговата комуникација со Катица Јанева, Буки 13, Кики и Фрики е главната причина поради која што Заев го смени бројот и протоколите, односно начинот на комуникација?